Додека Заев наведен по избор на одмара, а сепак според информациите во јавноста е тргнат во лов на пратеници од другите партии, дуи работи со полна пара, а во страв да не се повтори 2006 година, по тиранската решија да направат нова, сега така наречена албанска платформа. Тесната разлика меѓу партиите во македонскиот и албанскиот блок доведе до повеќе коалициони комбинаторики, во кои речи се секој може да состави влада, а секој да замине во опозиција. Сепак од мала речица се фатија за работа со цел да останат во власта. Стравот кај дуи е забележлив, а тоа го покажува и фактот што омекна во цврстиот став во однос на барањето за албанец премиер. Бујар Османи сега вели, многу е важно партиите да се согласат за оваа албанска платформа во политичката трка, која треба да биде постојана за албанската политика. Прво, на изборите не се тркаме со повеќе од две листи. Второ, партијата која ќе добие глас повеќе зборува во име на албанците во другите општини. Трето, партиите и пратениците кои имаат глас помалку даваат поддршка на првата партија која за стратешките линии ќе зборува во името на сите пратеници албанци. А за дневно политички прашања ќе биде главен коректор. Четврто, пратениците на партиите кои не победиле не водат разговори настрана за да ги ослабат преговарачките позиции на победничката партија, како во 2006-та. Пето, можност за соработка во разни форми во интерес на граѓаните меѓу албанските политички партии. Од Алијансата на албанците со чуден став велат неа прифаќаат платформата, време било дуј да замене во опозиција, но сепак би биле спремни да учествуваат во влада со нив. Ние сме кажале дека не слушаме никого, но исто така сме кажале дека со дуј во влада, значи ќе биде многу тешко, можеби неизводливо. Но сепак ќе оставиме значи на политичките лидери во договорите, знаете тука какви се бројките, какви се можностите, има многу варијанти, кој ќе биде исходот, ќе видиме, ќе почекаме. Од СДСМ пак ден по изборите само соопштија дека нивниот лидер заминал на одмор, додека пак голем број прашања остана неодговорени, меѓу кои и она дали ќе прифатат албанец премиер. Од македонскиот блок засега само ВМРО-ДПМНЕ излезе со официјален став дека ќе преговара за составување на влада, но дека нема да работат под уцени. Се уште останува непознато дали можеби Беса би настапила во собранието надвор од коалицијата Можеме, што би ја направило СДСМ втора по сила партија во собранието зад ВМРО-ДПМНЕ. Во јавноста се шпекулира со можен трансфер на пратеници, најверојатно од коалиционите партнери на двете најголеми партии во македонскиот блок. Во новиот пратенички состав од листата на СДСМ влегоа 12 пратеници кои не се дел од партијата, додека пак од листата на ВМРО-ДПМНЕ влегоа само 4 пратеници кои се дел од коалиционите партнери.